Се сеќавам уште на 7-годишна возраст, мојата баба ме праша каде би сакал јас да учам, еве, кога ќе пораснам, и јас секогаш кажував Џулиард, тоа ми беше мојот сон. Здраво, јас сум Александар Иванов, а јас сум 22-годишен виолинист и ја завршувам мојата четврта година на музичката школа Џулиард. Бев воодушевен каков е тонот кој што го произведува овој инструмент и знаев во тој момент дека јас ова сакам да го правам мојот цел живот. Се разбира дека едноставно го имав тој мал страв, дали ќе успее, дали сум доволно добар, дали ќе го достигнам нивото кое што се бара, но за среќа они потврдија со тоа што ме прими, што ми овозможија да студирам со огромна стипендија, дека сум го постигнал тоа ниво. 75% е покриено од факултетот, односно од Џулиард, а останатите се покриени од Министерството за образование преку нивната програма за стипендирање на млади студенти во странство. Се чувствувам и повеќе од задоволен и благодарен на тоа што ми овозможува Македонија, бидејќи без таа помош јас немаше да имам шанси да заминам. Џулиард мене ме оформува не само како музичар, него и како човек, бидејќи факултетот дава многу до значење на тоа дека ние сме луѓе во светот на уметноста, дека нашиот живот не е само уметноста, дека ние сме исто луѓе и дека тој аспект од нашиот живот е еднакво важен колку што е и нашата музика, односно за мене виолината. Мојата порака до младите е дека секогаш кога ќе им се пружи шанса, која што изгледа многу ризична и многу страшна, да ја буквално зграпчат, бидејќи само во тој случај може да се успее. Институциите треба да им дадат шанса на младите, бидејќи покрај тоа што можеби немаат искуство како што имаат луѓе што се занимаваат со одредена работа долго време, младите имаат способноста да го постигнат тоа и што повеќе им се пружа можност, толку ќе биде подобро.